На фудбалскиот терен покрај реката Масалница кај Оризари, в сабота и недела ќе се одржи третиот фудбалски турнир за деца од 9 до 13 годишна возраст, на кој ќе учествуваат над 1000 дечиња во пет различни категории. Носител и организатор на турнирот е Фудбалската академија Младост Тошев, чија цел е развој и унапредување на спортот меѓу најмладите, како и јакнење на дружењето и пријателството. Според најавите од организаторот, учесници на третиот Оризарски куп ќе бидат вкупно 48 екипи од Македонија, Србија и Бугарија. Со оглед на бројноста на екипите и на фудбалерите, Оризарски куп прераснува во најголем фудбалски турнир во Македонија за младинските категории, а тенденција е да се вброи меѓу најголемите на Балканот. Организаторот, Академијата Младост Тошев, ќе додели награди и признанија за најдобрите, при што предвидени се пехари и медали за најдобрите три екипи во секоја возрасна категорија, а пехари за четврто пласираните. Дипломи и признанија ќе има и во поединечна категорија, при што ќе бидат прогласени најдобар играч и најдобар голман за генерациите фудбалери од 2005 до 2009 година. Натпреварите започнуваат в сабота, 9 јуни, од 9 часот, а финалните средби најдобро пласираните ќе ги играат в недела после 16 часот.